Си дојдов во Црнобоки, си порачав до 3 пајтона, први мене ке носи, втори чалги ке свират, трети голем мерак ке донесат. Здраво живо, добре. Здраво живо и добро ве најдовме. Мое село во твоето село, село Црнобоки. Село Црнобоки. Добре, прошлиот пат кажавме за чезата. Да. Овој пат еден голем мерак, да кажеме, за ова превозно средство, што верувам младите не го знаат. Постарите генерации знаат точно кое е, што е и зошто служило. Да појасниме малку за помладите. Ова превозно средство, како што го нарече Пајтон, запрежно патничко возило, правилно, и служело во градовите претежно како такси. Пајтон како такси, а додека по селата Пајтон имале само најголемите газди и си имале свој Тоа му доаѓа возач. како да споредиме Фичо со С-класа Мерцедес. Точно. Не можел да има секој. И чорбаџијата си одел каде и да треба, си го возел Чорбаџи. момокот, чорбаџијата се возел назад во патничкиот дел, додека си имал момок да го вози каде што треба, каде што има потреба. Добро, може да речеме со Пајтонот дека се патувало и на подолги релации? Па последниот битолски пајтонџија Манди има сведоштво, тој имал тури од Битола до Солун. Стигнувал за 2 дена. Од Битола до Солун? Да, до Скопје, до Солун, до Крушево. До Солун стигнувал за 2 дена. Можеме да кажеме како да го измериме тоа, за да го објасниме за гледачите? Многу едноставно. Околу 200 километри. Нормално тој одел со чифт коњи, може и на овај Пајтон да се спрегнат 2 коњи. Значи чифт со 2 коња? 2 коњи. Од прилика некаде 15 до 20 км на сат се движат. Значи за некој си 6. Прават паузи во тој период? Обавезно. На секој сат и пол си прават, зависи од теренот, така и у горница и побрзо. Некаде пола пат говореле за 6 сати е половина пат до Солун. Но потоа во некој ан преноќувале и следниот пат продолжувале до Солун. Значи 2 дена. 2 дена кажано со наши зборови. До Солун. До Солун. До Солун. Од Битола до Солун. До Солуна. Да. Точно. Добре, Пајтонот во тоа време се правило и со него се одело по невеста, свадби, веселби? Задолжително. Задолжително со Пајтон. Задолжително. Еве се враќаат некои моменти од старо време и денеска. Има сега. И сега има желби. Имаш ли такви моменти да те побара некој со Пајтон? Имавме и свадба со 3 Пајтони. Со 3 Пајтони? Да, од Долна Оризари. Како во песната? Да, баш со 3 Пајтони. И одлично. Одите по невеста со Пајтонот, ја зимате и од таму во ресторан, или? Не во ресторан, во општина, во црква, секаде. Значи, ти адете да ги направи, последно во ресторан. Се оди на музика. Така. Што Мартин е филмска звезда. Мартин е коњот Мартин. Да. Мартин е звезда. Тој нема што нема извозено, и с музички спотови се. Тој ни е те бара доста луѓе. Шампион. Секој што има потреба, знаат каде се обратат. И немаме до сега никакви проблеми. Добре, да те прашаме сега вака, овој Пајтон е купен од твоја страна или е правен, или како да? Ова е направен лично од мене и моите неколку помошници. Добро. Како успеа да најдеш делчиња да го склопиш овој? Повеќе го е сами изработено, тркалата се сами изработени. Све е само, да? Да. Освен тапацирот. Нема да оди Мартин. Нема. Само да појасниме за гледачите. Ова е све сам си го правил. Да. Тоа е се, освен тапацирот тука. Добро, тоа е тапацирано и така натаму. Сега имаш ваков Пајтон, имаш повеќе или како? Има уште еден бел, тоа е за четворица, невестински, наменски. А овој? Овој Пајтон се вика Кападаја, самиот збор кажува. Добро, ма и овој за девојчиња, за момите да кажам. Чао, момички. Ова помалце за свадби го барат, овој поќе како за матури, за такви работи. Аха. За шетање малце. Побитолски за кападајчарење. За кападајчарење? Да, убав збор. Да, па затоа и така се вика. Добро, некои од постарите генерации искажале интерес да се сликаат со него, да се повозат низ... Сите. Значи има големи... Секаде така... Надолго и на широко. Погледи, да. Добро, ова го направи добре, за како да кажам сега, од љубов или за некое... Мерак. Без мерак нема ништо. Само меракот е прашање, ништо друго. Планираме уште еден, трет, па... Нели, меракот, третиот Пајтон е меракот. Да, за меракот. А ти имаш 2. Така? Да, чезата не е Пајтон, значи мора уште. Добро, чезата. Добро, ма бе интересно денеска да ги спомнеме овие работи. Ја верувам дека многу млади не знаат.
Веќе научија. Веќе Веќе научија. еве 3-4 години сме застапени низ градот, веќе Има побарувачка за свадби, за има. матурски, за венчавки. матури обавесно. Тие 3-4 дена се ударни се матурите. Добре, ти благодарам што и овој пат излезе во пресрет на моје село во твоето село. Благодарност и од мене и една мала работа, кажиме, од тука сум, мајка ми е од тука. А од ова село? Не може да не го спомниме тоа. Да, добро, видиш. Така. Црнобуки, гостопримливи луѓе, домаќини луѓе. Еве сме во дворот на дедо Љубе Чапачуловски од село Црнобуки. Дедо Љубе, добре дојде во моје село. Добре ме најдов, добре ми дојдовте во нашево село и во нашава куќа. Јас сум тука од време, од дедо предедо. Тука си роден. Тука сум роден, си да. сложени од свадби, веселби. Свадби, веселби, све сум тука во оваа куќа, во ова село. Дедо Љубе, работиш земјоделие, чуваш стока? Да, сите сме земјоделци во куќава, во фамилијава, ние работиме земја, скоро 10 Имаш хектари. 10 хектари. Да, земја и појки чувам овци. Овци чуваш? Да. Друго од стока што чуваш? Од стока друго не чуваме ништо. Овци. На овците останав и имам скоро 200 глави овци се. 200 глави Да. овци. И со тоа работиме. Во куќава моја нема влезено државна пара, никака, ни пенсија, ни дедо, ни татко, ни јас. Значи од дедо, баба се со ред до ден денеска никој државна пара нема. Државна пара немаме, ни пенсија, ни ништо. И без пенсија сум. Вредни луѓе, дедо Љубе. Да. До сега и со тоа фала на Господ. Сега би те запрашал околу стоката. Ја чуваш сам или помага уште некој? Сам не можам да ја чуваме, помага цела фамилија, што се вика. Фамилија. Да, цела фамилија. Сопругата, деца. Сопруга, сна, внучиња. внуцина, све. Зошто сега се одредивте во ова време да ги чувате овие 200 овци? Па гледај, јас сум во ним роден. Прво е љубовта во прашање, Да, голема љубов во ним сум роден а во. после екзистенција. Се ме тоа инсистира да дојде по голема, побру беше љубовта. Љубовта. Да. Дали можеме да речеме денеска се екзистира со 200 овци, 250 овци? Па се инститира, ама некако да ти кажам, Све потешко. потешко оди. Зошто ќе речеш, тешко оди, сакаме да имаме повеќе, сакаме све, али некако не ни дава волја, не тежок е, како да кажам, напредокот, тешко оди сточарството, не се борат некако, не сакат да... Сакаш да кажеш, кој ќе дојде време за продажба на јагне, За продажба нема цена. нема едно цена и не се трудат да... Еве, јас останав само селото. Во село наше имаше на времето 10.000 глави овци. Немаше куќа без овци. А денеска? Денески останав јас од голема љубов, во ним, останав, ама тешко оди продажба, волна не се бара, млекото тешко. Нема цена. И одиме почки на јагне. Јагне за дамазлак или јагне за продажба? И за продажба и за дамазлак. Женското го чувате за дамазлак? Чуваме, да, за машкото дамазлак, за машкото име, ама и то тешко. Па ова година дојде уште потешко, ни го затворија и пазаро. Па ајде да се надеваме дека една година ќе биде полесно. Фала Господ, па таа нада нас не држи и не остава да чуваме повеќе. Да те запрашам со молзењето. Ти, синот, Па јас, млекото, што правиме со млекото? па како што реков, со млекото, кратко период ги молзиме, пошто одиме на јагне, ги пуштаме опците да се мрка повтор. Да. И Има повторки, што велат? да, повторки има, такова, сега овие се, сега што се и дадо пред еден месец јагнината, нема месец.
ги дадов. Еве сега почнува од септембар 20 повтор да има повтор. да се јагнат за нова година да таса добро. за продавање. Сега синот ја води целата работа. Да, И целата работа. грижа околу куќата, Да. земјоделието. Земјоделието е тој сточарство, па цела речи си цела куќа. Така, веќе генерација Да. која наследува после Наследува тебе, после за да може да да. ја води цела фамилија. Да, и тој не оди на работа због останаме значи со стоката, знаеш. Нема друго. Одеме. Да, така. Мислиме дека ќе одиме на подобар. Па сите се Да. надеваме на подобро. Зато ти викам и зато и оставаме. Ево ова година остае син ми скоро 30 и кусуро јагнина приплод. Женски. Женски јагнина да за приплод. Значи негдека 200-250 до 300 Па, ќе се па наголеми. планираме да одиме до кај 250. Ако Ќе ги наголемите, меѓутоа храна не купуваш. храна не купуваме, храна можем 10 хектари, можем доволно да исчуваш 250 до 300 овци. Па можем да речем и храна можем и да продавам, ако Значи толку има, значи што има може кај да нас се продава. такво е полето и ги имаме систем стрежево, Имаш жито, житарица, житарица, да, пченица, јачмен, светова пченка. А кај нас во во Црновок и овие села Кукуречани и другите човек раѓа нашата земја. Човек. Да, така се вели, Да, човек е роди. човек раѓаш да го посади, човек ќе го роди. Таа негде нивјето наши до тони и 200 по декар Да, да. пченица. Пченка. Ама ти викам само због цената и младината ни ми одбегнува. Да, тоа е тоа. Дедо Љубе, да те прашам сега некоја поведра тема да фатиме. Во селово, можеш да ми кажеш како се правеле свадби, веселби, порано? Абе, гледај, тогаш беше многу поубаво. Многу поубаво него денес. Многу поубаво. Од кога не се чул тапан на сред село? На среќа не се има чуено, па ако не да не претерано испод 15 години може поечки. Да. Не Сите се се прават свадби по ресторани. Свадбите што бе едно време, свадбите 3 дена ја правиме свадбата. Саботата ќе почне, неделата, дури понеделник. Понеделник. На блага раке и така на. На све. Па после ќе се таквова, ќе се броја пари, знаеш како беше, Така, така. ќе се собере повтор, па се не мало првиче, големо првиче, луѓето бе во ќеп, во расположение, вика дека тогаш понемало, али бе луѓето поветри. Ајде да ни кажеш ти кога се веселеше. А јас се женив 77 година. Во тогаш, 77 година се женив, уште беше во тоа време, по старото да речем. Значи дома ја правиме свадбата Со сите адети. со сите адети, да. Денеска тие адети исчезна. Исчезна. Јас сете 3 свадби напредов, односно 2 свадби напредов за сину и за ќерка ми, се Добро, сепак ги на в хотел. Значи не е како не е како едно како време нашето со дома, да. у двор. Да. И не се осеќа дали имаш свадба. Не се осеќа. Па не се осеќа, од. Велат старите, ако не чукне А тапан у тапанот селото, ќе чукни 2 сати и бега в кафана и сида од кафана, све е штама, а тогаш, да речеме, ќе се собере старите луѓе, мислам селото, ќе гледа да, собор, да ти е мерак во куќата, народ, од сите се се генерации. колеше Да. нешто, да речеме ќеф понеделнико, јагне или прасе, народот гледаше селото. Тоа беше мене Убави. многу ми е жал за тоа Убавени, време. Убавени, нема да се повтори. Нема да се повтори, тоа време нема да се повтори. Добро, дедо Љубе, сега вака би те запрашал уште за крај оваа софра што ни ја приреди денеска во наша чест. Све е домашно. Све ова домашно, Ваше од домашно наше куќа. лично За домашно. ова малце повеќе ќе поразговараме и со Стрина, Е, па ова сето е наше, мислам, производство. Не, Добро. не купуваме, да. набавката е ваша, Све е произведена од наше, ваша рака, ништо, све е од али наше. спремено од снаата и од све крва. Па од двете, да речам, Да, од така двете. е, така Са не можам да речам само од старата или од сната, двете се. Тие, Добро, ќе поразговараме малце подоцна и со снаата и со крвата, а можеме да почнеме да видиме дали знаеме да мозиме овци. да. Ќе пробаме јас и ти заедно. Да бе, може ќе седнеме, ќе молзиме, не е проблем. Јас ти викам и молзев, јас сум овчар од 70 година, 71.
Од 71 си со овците. Ноп-стоп. Нон-стоп. Само 15 месеци војската Само кога беше ме војна. одделе. Да. Ништо повеќе. Друго ништо. Цел живот сум ти викам со ним. Од дете. Дедо Љубе, овцата е благодет од Бога. Случај од овцата нема по домаќерлук. Нема зијан од незе ништо. Само најшто е овцата досадна што не знае празник. Не знае празник. Да. Нема шетање, да има, сега во време има, едно време немаше. Немаше. Оти тогаш беше, да речеме, овцата се пасеше ноќе. Да, да. Велат старите, дедо Љубе, ако немаш за леп, купи една овца. Абе, случај, тоа е, Имаш и за леп, и за месо, и за млеко, и за сирење и така натаму. гледе, овцата е, да ти кажам право, како еден бостан. Една лубенца е киниш, друга расти. И се така. И така е и овцата. Една продаваш, друго младо, помладо оставаш, бројо го движиш тука. Да, Значи, не, и овцата никош нема гладен да те остави. не те остава. Никогаш нема овцата. Вистина. Кој сага нека слуша, еве, преку цела Македонија ќе го кажам, Ни овцата гладен нема да те остави. Ни гладен, Да. ни жеден. Ако нема да спечалиш, може нема да спечалиш капитал, Така, али така, фамилија така, да ти гладува, нема да ти гладува. Тоа да го речеме честно и поштено. Така си е. Дедо Љубе, ти благодарам за разговорот. Благодарам и јас што дојдовте и што се ме посетите. Бени Чапачуловски од село Црнобуки. Бени, го наполнивме ковелот. Да. Кој подобро молци, јас или ти? Ти сега, како гостин ти си подобар. Ама не се предавам. Не, нема Не се предавање, предавам. нема, само напред. Сега да те прашаме, 9 часот, а ти веќе ги врати овците. Да. Зошто така? Па, жешко е премногу и мора да одморат малци. Не пасат овците. Не пасат овците, Ладнуваат, собирати. што велат И старите. да се одморат, малци и овчар, Да се да одмори одморат. овци да одморат. А наутро кога ги пушташ? 4,5. 4,5 Да. на терен. Заминат на терен. А за ги оставиш на полето, да речеме, да не ги враќаш дома. Премногу е жешко, не може. Жешко е, не. Подобро се одмараат тука Подобро дома, да одмори и овчар и овци да и одморат. повеќе млеко дава. Да. Бени, зошто се определи со овци? Зошто? Една традиција. Од татко ми, дедо, предедо и... прадедо, така, Да, генерацијски и така, пренесено. генерацијски ќе видиме сега. Ќе Значи се тера. тоа е една љубов. Една љубов нормално, да се тера таму. Мислиш да ги намножиш повеќе да бидат или? Ќе видиме, Господ здрави. Како што вела денеска, некако нема овчари, нема ова, Абе нема скапоти овчари ова. скапоти, ама нема и не се исплаќа, не е некако тешка е работа. Многу тешко. Многу тешко. Од тешко све потешко. Од тешко потешко. Бени, ти се определи да останеш тука во селово, си имаш фамилија, Да. женичка, Жена, дечки, две деца и тоа е. И сите темата. ти помагаат. Сите работиме и тоа. Ти си за надворешни работи, домашните за домашни работи. домашни, нормално. Абе и надворешни, домашни, мора се матка се како Мора да сите се работи матка, се да. тераат нормално. Пред малку дедо Љубе рече дека и земјоделие Да. ја обработуваш земјата. Да обработуваме. Имаме 100 декари, ја обработуваме. Пченка, јачмен, Цела пшеница. храна ја вадиш од тука. Че- Цела храна. Да, за стоката цела храна е наша. Не купуваме ништо и така да. Други овци во селото може? Нема. Нема, само Нема, ти си уште ние единствен. останавме. Во Црновуки, Бени, само никој друг. Никој друг нема. Оставаше И- ние и ќе видиме се докај ќе се тера, ќе пробаме. Да. Да. Пред малку разговаравме со Стрiko Љубе. Да. Вели, дивеч многу има. Да, има. Има дивеч? Да, има. Па добро, тие ловни друштва овдека во овој Не крај. има ловни друштва, лани
тука идеше во една волчица се паре тука со кучината и нема никој кој да тепа. Доле покрај реката. Абе в село тука. На мостот тука е се паре волчицата и кој лов нема ни лов на ништо. Се Никој. полека, Да. полека. Лани го даја кучината волку, онде го даја по мостот и така. Да. Волку да. Да. Значи има Па има Дивина дивина, има. Волци, лисици, све има. се наоѓа. Нема луѓе за тоа. Па да, дека би имало повеќе народ. Кога имал подобро. повеќе народ, не би имало дивеќе, ама сега полека и тоа е, се тера. Што вели Дедо Љубе, овдека низ полето да поминеш, нема кој да те поздрави. А, дока и 8 сати има тутун што берат луѓето, после 8 После 8 нема ни. нема жив човек, Нема сето е жив човек. мртва природа. Да, така. Нема, тоа е. Бени, сега предлагам да се запознаеме и со домашните. Ајде, полека. Зоре Чапачуловска и Маре Чапачуловска. Свекрва и снаа. Мајче, добро дојдовте во моје село. Добро ме најдов и вие добро ми дојдовте. Добро бе најдов и добро ми дојдовте. Мајче, за почеток да те прашам, свекрва и снаа. Многу ретко може денеска да се сретне. Ние еве се 18-19 години сме Сте заедно, да. Да, до сега сме добри. Се од цената му. И од сега Господ. натаму добри. Да. И уште подобри. Да. Мајче, околу куќата морам да те прашам. Освен што помагате во дома, и околу стоката помагаш или не? Так, помагам и околу Помагаш на стока, синот и на се. снаата, се. Да. Пошто после толку години се определија да останат Да. во селово. Да. Се му помагам. Во сирење, во овцитарање, све. Што е потребно за во куќата се. Се што треба, Да. сегде стигнуваш да Да, помагаш. деца гледам на школа и праќам сирење, правам се. Е, оваа маса денеска што ја припреми за нас, е твоја заслуга или на снаата? На снаата поќе. Снаата Да, појде. да. Ајде да ја прашаме снаата да ни каже само како ги спрема овие добри работи што ги гледам денеска овдека. Преполна маса. Да, овие работи ги спремав, ова е погача, сончоглед, многу ми беше кеф што И ми многу се добра јавија погача, дека морам да, да ке признам. дојдите. Тука имаме малце зелниче, мазниче и кифлиња и благото крофни. Ми Благо беше со- задоволство да направам кроф. Да, и најпоќе сирењето домашно. Сирењето е ваше. Да. Да. Па добро, ова све на масата е дома. Се е домашно. Да, нема ништо. И кога дојдовте, знаевте да месите брашно или не? Или ме учиш? Знаев да месам, ама некои работи човек дури жив се учи, ги научи од свекрва ми. Свекрвата. Да. И мама ве учи, ама И мама, ама свекрвата веќе ми е втора мајка. Втора мајка. Да, тука сум 20 години, скоро цело време сум заедно. За село Црнобук ќе разговарам со Брсаковски Никола од село Црнобук. од село Црновок. Никола, добре дојде во моје село. Благодарам на поканата. Би те запрашал на почеток да ни кажеш нака од земјоделие во селото. Што се огледувало, како се огледувало, житарици, тутун и така натаму. Во поранешна Југославија, обично луѓето одеја на работа. Работени беа во Како фирмите, главна гранка како на главна дејност, А попладне? а дополнително житарица, тутун, сончогледо беше застапен за Благој Беше Ѓорев. полно селото со народ. Народ имаше големо, Полето полно со народ. со луѓе беше полно. Луѓе од сите генерации, да речеме, Турне фате дечиња на белата. тутун рано са бајле. Турне да се фате бере. белата чума да мигрират кои во Австралија, Америка, има Белата чума мислиш на миграцијата на село, миграцијата. село град. Село град и повеќе во странските држави. Надвор од Македонија. Австралија најмногу, Европска држава, Америка, Имаме Канада многу имаме. иселеници од село Црнобук. Па податок еве, татко ми е 48 година, починат сега. Неговата генерација бројала 48 деца. Од тие 48 деца во селово останале да живеат и до крај на живото тој и уште еден негов врсник, само двата. Другите сите заминале
повеќето за Австралија и во други европски држави. Така, Црнобук има голем атар на ниви. Граничи тука можеш да ни кажеш со Лисолај, со Црновоки граничи со Кукуречани од јужната страна, со општина Могила од источна страна, а со Лисолај на запад и со Ридов со Беранци Лисолај, али мал дел на поле. Ево од овде се гледа полето. Доста шаренило имаме. Има обработка се уште на нивите. Не би рекол дека до толку не е. Големо село е, богато село. Тие што се останати жители, околу 300 жители моментално, повеќето му е дејноста земјоделие, мал дел одат на некоја државна работа, се вработени, моментално се гледува пипер, од зеленчук, домати, житарица. Гледуваат колку за себе или за на пазар? И за на пазар и за откупни пунктови кај што има. Има денеска откупни пунктови? Има. За пипер? За пипер има. Добро, житарица? Житарица има откуп. Тутун има Сокотап, други фирми. Има доста луѓе во селото што го работат тутун денеска? Млади или постари, како да речеме? Остана сега да го работат уште по старата генерација, младите гледаат да фатат некоја работа. Велат дека оној што работи тутун, треба рано наутро да му рече на нивата добро утро. Сега дојде времето и утрото да го дочекаш во тутуно. Одат со модерниве светулки сега за нагла, се оди ноќе да се бери. Добро, пошто е посвежо. Да. Годинава и ланската година и годинава се сочивме со екстремно сушни периоди. Добро, го гледаме полето, ете ниви обработени, колку толку не е баш дека не е обработено полето. Се обработува. Ама све помалку и помалку стока има низ полето. А во полето се моментално мислам само една куќа што се занимава со краварство, ги испушта на испаша, другите сите се домашни шталски стоки, така да Ние не успеавме да ги регистрираме таа фамилија, успеавме да регистрираме овците во ред. Се малце работна сезона е, се прибирва се и со обврски се. Со обврски не можеше да се најдат луѓе и остана тоа најголем застапено заради сточарството, пченката, луцерката, од таа култура за... Па добро, луцерката што? Таа е за стоката, За стоката, да. Меѓутоа стока се помалце. Има нешто за продажба или како? Па тој што ќе му дојде вишак, ќе продај на некој, негде во некој друго село што му фали, ради сушава, се бара. Нема повратници млади во селото да се вратат? Тешко. Како што иди времето, секој гледа да замени од селото, да си дој на викенд да се види со своите родители. Па добро, порано можам да речем дека со земјата која што имале една фамилија обстанувале. Обстанувале, ама денеска така дојде времето да селата се не само нашево село, општо сите села се запустени. Еве шетате, гледате. Ви благодарам за разговор. Фала, благодарам и вас. Јас од Битола до Солун не можам да појдам со ова превозно средство. Меѓутоа можам до Битола, со овие три девојки позади мене. Ова беше се во првиот дел од село Црнобуки. Во четврток гледајте го вториот дел, ќе биде доста интересен. Ви благодарам. Ајде!